Серија од протести беа организирани изминатиот период како манифестација на кренат глас на граѓаните на Кочани против загадувањето на воздухот. Граѓанските активисти прстот го вперија кон фабриката за рециклирање на хартија Paper Mill и незиниот оџак. Граѓаните реагираат на загадениот воздух во градот и, како што истакнуваат, зголемениот број на заболени со респираторни болести. По две години, основното јавно обвинителство по тужба од граѓаните поднесе обвинителен акт до Основниот суд во Кочани. Судија за оценка на обвинителен акт ќе одлучи дали наводите од граѓаните заслужуваат судења. Адвокатот ангажиран од граѓанската организација Green ОРГ Иван Левков очекува да се закаже судењето и да се докаже загадувањето. Очекуваме што поскоро да влезе во правна сила. Во меѓувреме, од страна на Државниот инспекторат беа извршени уште неколку мерења за период кој не е опфатен во првичната кривична пријава, за кој, врз основа на кои мерења беше поднесена од моја страна уште една кривична пријава, која во овој момент е во фаза на истрага во Основното јавно обвинителство, за која очекуваме иста разрешница како и за првата кривична пријава. Очекуваме што поскоро да биде утврдена кривична одговорност за пријавените, да им бидат изречени казни, како би се влијало во иднина да не ги сторуваат кривичните дела кои им се ставаат на товар и да престанат да го загадуваат воздухот. Во обвинителниот акт се бара осуда на Друштвото за рециклирање на хартија и остатоци од хартија Paper Mill од Кочани. Обвинението е за делото загадување на животната средина и природата, според член 218 од Кривичниот законник. Делото е против физичкото лице Јулијан Серафимов Даскалов како одговорно лице и против правното лице Paper Mill. Основниот суд од Кочани потврди дека обвинителниот акт е земен во разгледување. Ве известуваме дека по предмет од КО 372 низ 20 во Основен суд Кочани е заведен предмет од КО ОА 28 низ 22 кај судија Виолета Миладинова. Во предметот се обвинети физичко и правно лице. Обвинителниот акт е доставен до бранителот на обвинителното физичко лице, кој уредно го има примено. Меѓутоа, бидејќи обвинетото физичко лице е странец, доставата на обвинителниот акт со поуките е извршена по дипломатски пат, а повратен одговор за извршена достава немаме добиено. Исто така, бидејќи обвинетото физичко лице е управител на обвинетото правно лице, по дипломатски пат му е доставено барање за назначување на представник на правното лице за прием на обвинителен акт. Сите горе наведени списи, по дипломатски пат до обвинетото физичко лице, се доставени со превод од македонски на странски јазик и се чека одговор за уредно извршена достава заради натамошно постапување по предметот. На кривичната пријава поднесена од адвокатот Иван Левков се подпишани 248 граѓани, кои сметаат дека издувните гасови од Paper Mill им ги загрозуваат здравјето и животната средина. Тужбата лично ја платила председателката на Green ОРГ Ана Симонова, која укажува дека загадувањето веќе има изразени последици. Ние се надеваме дека ќе има некакви позитивни резултати на крајот од сето ова, меѓутоа се надеваме дека нема да биде предоцна за сето ова, бидејќи веќе со загадувањето на воздухот имаме и изголемен број на респираторни болести, пред секај на најмладата популација, така што сметаме дека треба да бидат преземени чекори од пред се од страна на надлежните институции, од страна на обвинителството, од страна на Министерството за животна средина. Па досега истите многу пасивно реагираат, значи нема никакви драстични промени во самата ситуација со аерозагадувањето. Граѓаните во пријавата сметаат дека податоците од мерењето укажуваат оти има присуство на штетни честички во воздухот над дозволените законски граници, што е докажано и со мерењата. Основното јавно обвинителство се сложува дека граѓаните се во право. Но прво ја отфрла пријавата. Обвинителот оценува дека компанијата платила прекршочен налог, односно се спогодила и уплатила 6000 евра по инспекциите на Државниот инспекторат за животна средина, но не може да биде обвинета, следејќи ја законската одредба дека за едно исто дело не може да му се суди на еден повеќекратно, пишува во одлуката за отфрлање на пријавата на обвинителството од Кочани. Адвокатот Иван Левков се жали до Вишото јавно обвинителство од Штип, кој оценува дека на Paper Mill и Даскалов не им се судело.
туку само платиле платен налог. Вишата обвинителка Даница Монева го задолжува основното јавно обвинителство од Кочани да ја продолжи постапката. Во меѓувреме адвокатот Левков доставил нови докази од направените мерења, пошто обвинителството одлучува да продолжи со почнатата постапка, но и да отвори уште една нова. Како што одговорија од јавното обвинителство на Северна Македонија, за првата кривична пријава од јули 2020, основното обвинителство од Кочани го завршува предметот и доставува обвинителен акт, додека за второ оформениот предмет се води пред истрага. Активистот Горан Левков не верува во институциите, особено што досега се покажало дека ги водат луѓе кои имаат свои интереси. Не гледаме некое поместување во делот на проблемите. Значи, Пејпер Мил беше доеден кога претходен градоначалник беше од ВМРО Ратко Димитровски, сегашниот градоначалник што е накочен исто така од ВМРО, тогаш беше директор на комуналното предпријатие, ова комуналното предпријатие Водовод во Кочани. Сегашниот председател на СДСМ во Кочани Гоце Серафимов од општински инспектор замина директор на Пејпермил. Значи, двете партии се тука, двете партии се заедно кога се работи за Пејпермил и кога е трујењето на граѓаните. Тука тие се заедно. Кога треба да се решат проблемите на граѓаните, не видовме никој од тие политички партии да излезе и да рече ние ќе помогнеме, ние ќе го решиме проблемот. Може многу едноставно да се реши, ги има доказите, може да се затвори фабриката, може да и се даде на фабриката да работи со вториот котел, што е наметан. И тоа направија некаква финта, направија таму дека демеки даваат на ова некоја административна забрана да се префрлат на вториот котел, па побарале мислење, не знам, од управата за животна средина, па со тоа мислење демек управата мислела дека тие не загадуваат. А мислам има податоци, има мерни станици, има измерено се. А не остануваат, например, меѓународните институции да ги алармираме нив, да завршиме со овој преку нив, да се обидеме и тој притисок да го направиме. Ние собиравме подписи, собравме преку 10.000 подписи за не знам, за нецел месец така нешто беше. А ги собравме подписи да ќе ги користиме сите начини кои што може да ни помогнат, за да може да дојдеме до решавање на проблемот. И ќе повторам овде, значи, ние не сме за затварање на фабриката, сакаме фабриката да не труе. Тие имаат начин да користат метан, не може нивниот профит, не може ние да го платиме со нашето здравје. Тие си имаат енергенси, си имаат еколошки енергенси, си имаат технолошки процеси, нека се инвестира во тие технолошки процеси, нека работат, никој не ги запира. Значи, проблемот е што не трујат и тоа со огромни количини на гасови, на јаглерод моноксид, не знам уште на што не. И има други работи, например, тука во општината има донесена одлука за набавка на мерни станици. Година дена како е донесена одлуката за набавка на мерните станици, парите стоат, не ги набавуваат мерните станици, за да не гледат граѓаните колку многу ги трујат. Значи, откако е дојден овој градоначалник Лјупчо Папазов, не презема буквално ништо за спречување на загадувањето во Кочани. Левков упати директно прашање до градоначалникот Лјупчо Папазов, зошто за една година, колку што е начело на општината, не ја спровел одлуката на Советот да набави мерни станици. Има издвоено и пари за тоа, дециден Левков. Две мерни станици на потекот на компанијата Пејпермил нема потреба да бидат изградени, но сепак ја почитуваме одлуката на Советот на Општина Кочани и во преговори сме со Универзитетот Гоце Делчев, со нивната лабораторија која се грижи за квалитетот на воздухот воопшто во источниот регион и сметам дека ќе имаме можност компетентно и со реални мерни параметри да одговориме на ваквото бранење и на ваквата одлука од страна на Советот на Општина Кочани. Во меѓувреме, активистите од Green ОРГ во соработка со приватна компанија сами поставија сензори за мерење на загадувањето. Овие мерни станици граѓаните на Кочани ги имаат на располагање една година. Мерните станици според Симонова им го потврдиле тоа што веќе подолго време го знаат и од другите мерења, дека Кочани е загаден град со зголемено присуство на јаглероден моноксид. Истите мерења кои што се дадени од Државниот инспекторат за животна средина, лабораториските мерења кои што покажуваат на зголемено количество на јаглерод моноксид, истото тоа го покажуваат и нашите мерни сензори, така што покажува дека тоа е во количество на многу нездраво. Исто така во последно време имаме зголемени количини на азот диоксид во делот на Пејпермил. Граѓанските активисти бараат Државниот инспекторат за животна средина да излезе на терен и да го утврди загадувањето. Горан Левко вели дека проблемот е кај првиот човек, директорот на инспекторатот. До 15.000 милиграми јаглерод моноксид се испуштаат и најсимптоматично и најона што боди во очи, никој досега Пејпермил не го казна со такви загадувања.
и тој што е директорот на државниот инспекторат за животна средина, тој е Сретен Стојковски, веќе година, две, колку е на позиција, ниту еднаш нема напишено една казна за Paypal. Paypal престана да работи во моментот кога се качува енергенсите и не беше исплатливо да работи. На прозивката одговори од Државниот инспекторат за животна средина. Ниту еден директор од Државните инспекторати нема право да врши инспекцијски надзор. Тоа се именувани лица со мандат од страна на владата. Не поседуваат лиценци за вршење надзори, односно согласно законите. Вршат координација со работата на инспекцијската служба. Инспекторите од сите области на двете нивоа, централно и локално согласно законот за инспекцијски надзор и материјалните закони од областа, се самостојни во инспекцијските постапки и одговорноста за постапување по одреден предмет е нивна. Тие водат постапки со акти во истите и доколку има елементи за санкционирање, се покренува постапка, прекршочна, кривична, само глоба, платен налог и слично. За Paypal Државниот инспекторат за животна средина постапува согласно годишен и месечен план за работа. Таму надзори вршат двајца инспектори, Сенка Андрејева од Штип и Благој Игњовски од Пробиштип. Двајцата се Државни инспектори за животна средина. Како што пояснуваат од инспекторатот, последниот вонреден инспекцијски надзор е извршен на 20 октомври годинова. Инспекцијата е направена откако инспекторатот добил писмено известување на 15 октомври дека по два месеци пауза Paypal се подготвува да започне со работа на 17 октомври. По налог на вонреден инспекцијски надзор од страна на директорот на Државниот инспекторат за животна средина, Државен инспектор за животна средина од Пробиштип од одделението за инспекцијски надзор во животната средина, североисточен и источен регион. На 20 октомври 2022 е реализиран надзор, пре што е изготвен записник за констатација. Со записникот е констатирано дека при надзорот, од емитерот се испушта бел чад, измешан со водена пареа, а инсталацијата поради проблеми со електрична енергија не работела 75 дена. Во моментот на надзорот се врши подготовка за поставување цевки и вентилатор за дополнително вбризгување на кислород. Со решение како инспекцијска мерка од 20 октомври 2022, правниот субјект е задолжен да изврши поставување на вентилаторот и веднаш да изврши мерења со акредитирана лабораторија за животна средина, пошто ќе биде извршен контролен инспекцијски надзор. Рокот е 15 дена од приемот на решението. Paypal во изминатиот период направи повеќе прилагодување на системот со поставување на филтер, како и котел на пелети од биомаса. Како што соопштија, барањето на активистите за префрлување на еколошко гориво метан им е неисплатливо, а и владата не го почитувала договорот да донесе газ до Кочани. Кочанските активисти очекуваат реакција од институциите и во борбата за вода на Мала река, кај градче. Таму е доделена концесија на компанијата Дисенергија за изградба на мини хидроцентрала. Граѓаните тврдат дека за изградбата дознале дури откако се исекле дрвјата на местото каде треба да се постави градежната зграда на хидроцентралата. Задолжителната јавна расправа, како што кажуваат, никош и не била организирана. Во писмо до Министерството за животна средина, граѓанските активисти побарале раскинување на концесијата. Меѓутоа, ресорниот министер Насер Нуредини вели дека тоа не е можно. Да, сум во тек, што има во Paypal, да, сме во тек и јас и заменичката и државна секретар, знаеме дека тие имат обврска да почитуват дозвола што имат. Тие сега и инсталираат еден нов филтер, нов вентилатор. Инспекторатот е бил два пат вонредна инспекција пред одна недела и ќе направат мерна, ќе мерат се. Кога ќе инсталират тие вентилатори или филтери што има да инсталират и мора да бидат внатре тие рамкови на дозволата, тоа е. Пред година и пол беа исечени дрвјата и се очекуваше да почне градбата на централата, за која граѓаните бараа да им се одземе дозволата. Кога отидовме на терен на почетокот на ноември, немаше никаква градежна активност. Напротив, природата полека го презема теренот и на местото на исечените дрвја почнале да растат нови. Се наоѓаме на Мала река во делот каде што водата се уште слободно тече. Може да се слични оживорењето на реката и на терен може да се види само дека оно што го забележавме пред година и пол, сега се деградирани, скапани гранки и делови од трупци, кои што трулат додека се очекува изградката на хидроцентралата. Непосредно до ова место овде има поставено црево, веројатно од околните имоти, кои што го користат за новоживање на водата.
Врбчанскиот градоначалник Папазов вели дека општината не може да им удоволи на граѓаните, бидејќи е издаден и последниот документ, градежната дозвола, која е по налог на претходниот градоначалник Никол Чуилиев. Значи, ако седнеме да разговараме, првото барање предпоставува да инвеститорот ќе биде надоместот за вложените средства. Општина Кочани не располага со такви средства. Ниту граѓанскиот сектор има механизми и ниту не располага со такви средства. Тука ако се донесе одлука, имаше на некои предизборни кампањи дека државата ќе ги обештети сите инвеститори кои вложиле своји средства во изградба на вакви енергетски објекти и ќе им ги надомести вложените средства. Општина Кочани, ако влезе во таков разговор, ниту ќе повторно ќе повторам, ниту ќе има механизми, ниту ќе има средства, ниту ќе може да се договара во тој правец. Да, ќе треба такви износи. Не знам. Знам дека се работи за милионски износи на вложени средства. За сега активистите може да бидат спокојни. Инвеститорот Дис Енергија потврдува дека ги има сите документи, но дека не е почната соградба. Нема сигурен одговор дали на Мала река ќе влезат машините или проектот ќе биде напуштен. Битка на две полиња во Кочани за почиста животна средина. Граѓаните велат дека има уште многу, како што се честите палења на градската депонија, која се до интервенцијата на комуналците со денови го покрива градот со чадлива обвивка. Загадувањето од другиот дел од индустријата, но и несовесните земјоделци кои ланската пролет го пламнаа целиот влез на Кочани.